Градинката во Истибања е веќе завршена и се очекува во најскоро време да биде пуштена во употреба. Истата се гради на површина од 125 метри. Има две занимални и капацитет да прими 40 деца, ходник, канцеларија за вработените, гардеробер, кујна и соодветни тоалети за деца и за возрасни. Се гради со средства од 4 милиони денари. Моментално таму се запишуваат децата и имаме пријавено 26 дечиња. Очекуваме секако да имаме над 30 деца што ќе бидат сместени. Инвестицијата за проширување во Истибања е целосно од Министерството за труд и социјална политика, значи градежните работи и комплет нова најсовремена опрема за детски градинки. Освен ова, Виничката градинка аплицираше и доби уште еден проект за изградба на термофасада. Проектот е преку Програмата за заштита на природната околина, од каде градинката доби пола милион денари. Ќе се прави, значи, изолација со изолационен материјал стиропор 8 сантиметри и, значи, целосно нов лик ќе добие старата градинка. Тоа очекуваме да биде завршено во наредните 6 месеци. Детската градинка Гоце Делчев во Виница моментално опслужува околу 300 деца, вклучувајќи ги и објектите во Блатец и Трсино. Но листата на чекање на деца за сместување постојано е во пораст. Затоа се проширува капацитетот и моментално се работи на петото по ред проширување на просторот во последните 5 години. Средствата се добиени од Швајцарската агенција за развој, обезбедени преку Форумот на заедниците, од локалната самоуправа, како и сопствени средства на градинката. Станува збор за проширување на старата градинка со околу 150 метри квадратни. Работите се одвиваат интензивно и се очекува наскоро да биде завршено. Со проширување на старата и со изградба на новата градинка во Истибања, проблемот со сместувањето на сите заинтересирани деца во градинка ќе биде решен.